Почитувани медиуми, почитувани сограѓани, почитувани Кочанчани. Остана само уште еден ден до завршувањето на претседателската кампања и започнувањето на предизборниот молк. Ја користиме можноста да се обратиме до сите, без разлика на нивната етничка припадност, бидејќи овде во Кочани сите, и Македонците, и Турците, и Ромите, споделуваме една иста мака. Сите заедно, едногласно ги критикуваме лагите, неисполнетите ветувања, нереализираните очекувања, кои Зоран Заев и СДСМ на претходните избори ги ветија, а не ни ги испорачаа. Ветуваа живот дека ќе донесат, донесоа пекол, затоа ни е потребна голема победа. Да го поразиме деспотот заедно со неговиот деспотски избран кандидат. Филозофијата на заевизмот, кажувам, па заборавам, па негирам, мора да се победи. И токму затоа бараме масовна поддршка на 21 април и 5 мај за професорката Гордана Силјановска Давкова, масовна поддршка за бројот 2, за да се отвори вратата за предвремени парламентарни избори, бидејќи сакаме да ја видиме Македонија успешна и горда во Европската Унија, а не ваква како сега, понижена и омаловажена, и конечно да изгрее зората на слободата, која ќе донесе правда во Република Македонија. Сите заедно имаме една голема причина да излеземе, а таа се вика ни помалку ни повеќе, татковината Република Македонија. Гласајте за Македонија, да покажеме дека татковината ни е над сѐ и заеднички да го означиме почетокот на падот на оваа ненародна власт. Сепак, Кочани ќе победи.